Во ова видео ти претставувам пет парфеми за оваа пролет што ќе фрчат на макс. Ако сакаш да дознаеш кои се тие, остани тука. Прв на листата е Lattafa Pride Vintage Radio. Овој парфем е клон верзија на Initio Paragon. Верувајте ми дека е модерен, сладок и малку кремаст. Овој парфем е комплимент сам по себе. Најсилниот парфем моментално е Lattafa Atlas. Овој е клон на Orto Paris и Megamare. Трајноста му е 12 и плус часа. Силен, свеж, убав, заводлив. Прав избор за оваа пролет. И секако најелектричниот парфем, а тоа е Surati Electric. Ова е клон верзија на Ex Nihilo Blue Talisman. Свеж, убав, заводлив, цитрусен. Место број 4, мојот омилен Hawas Ice. Многу подобра верзија од оригиналниот Hawas, клон верзија на Aqua од Invictus. Свеж, убав, малку сладок. Трајноста му е беспрекорна. Последно место, најдобрата клон верзија на Bois Imperial, а тоа е Asaf Attack. Верувајте ми дека овој парфем, ако го најдете, одма да го земете. Цената му е негде околу 50-60 долари, може да се порача у Саудиска Арабија. Најдобра верзија на Bois Imperial за пролет, грми. Asaf Attack. Пишете ми во коментар кои се вашите омилени. Чао.